на които ставахме свидетели през последните месеци, отношенията между нашите две братски страни лежат върху здрав фундамент, който е отвъд всякаква политическа конюнктура. Това е фундаментът, който е в основата на решението на България да подкрепя безрезервно Македония, още от признаването на държавността и независимостта на страната, през настояването за превантивния контингент на Организацията на Обединените нации при разпада на бивша Югославия, през оказването на помощ по време на ембаргото, през оказването на военно-техническа помощ по време на граждански конфликт, при катастрофи и природни бедствия. И както и аз, така и всички вие, сме убедени, че в името на хората от двете страни на границата, в името на бъдещите поколения, в името на нашето общо европейско бъдеще, ние сме длъжни да развиваме и укрепваме този фундамент. И политическите договорности, които са свързани с началото на преговорите за членство в Европейския съюз, са част от този процес и важна стъпка напред. И искам да ви уверя, че България ще бъде отново солидарна с братство Македония. И аз се надявам, че срещата ви с българското правителство днес е важна стъпка за постигане на взаимно изгодни решения. Още веднъж искам да ви поздравя с инициативата за посещението в София. Знаете, мой призив, той винаги е стоял отворен, че трябва да има много по-чести срещи и диалог на високо и най-високо политическо ниво за укрепване на доверието, взаимното разбирателство и развитие на нашите добросъседски отношения. Още веднъж добре дошли. Благодаря най-първо на председателя за гостоприемството тук в София, кабинет. Ние имахме состанок, който беше, беше изключително позитивен. Трябваше по-дълго от това, що го предвидохме. Между това, наистина, разговаряхме за детали. Пред две години поминахме всите държави ни с пандемия, с корона кризата и тогаш, во недостатък на вакцини, първи си помагаа соседите. Какво ще и вие кажете, во услови на природни катастрофи, повторно, първи си помагаат соседи. И дори пред няколко месеци аз бях тука той, който му додели награда на един пожарникар от Бугария, който участвуваше во гаснение на пожарите во мојата држава. Денес се наоѓаме пред нов предизвик, тоа е енергетската криза. И врз основа на стручни анализи, експертски анализи, меѓутоа и врз основа на разговори кои што ги имавме со Стопанската комора на Северна Македонија и на членките на Зимниот управен одбор, изработивме еден план за непречено снабдување со електрична енергија. Бугарија како земја извозник и еден од поголемите производители на електрична енергија е всушност изворот на таа базна енергија на Балканот. И затоа имавме состанок на кој што се договоривме со владата на Република Бугарија веднаш во среда да формираме работна група, на која што работна група ќе се разговара за количините на електрична енергија од 1 октомври практично до крајот на зимската сезона, во грејната сезона 31 март идната година, за техничките детали, за непречениот транспорт на електрична енергија во време кога таа најмногу недостасува и аспектите на цената да бидат договорени согласно со законодавството на Република Бугарија, согласно законодавството на Северна Македонија и согласно со директивите на Европската Унија. Исто така разговаравме и за другите аспекти на енергетското поврзување. Прво, за користење на резервоарите за газ во Бугарија, за складирање на течен газ,
од идното пристанише во Александрополис за потребите на Северна Македонија, што ќе ни овозможи непречено снабдување со течен газ во секое време, бидејќи биде складирано во соседството. Тоа значи нов интерконектор во делот кој што веќе е по долги години во предмет на разговор помеѓу Струмица и Петрич. Исто така разговаравме за детали во однос на капацитетот и на компресорските капацитети кои треба да се инсталираат на веќе постојниот интерконектор помеѓу и единствениот интерконектор кој што го имаме помеѓу Република Бугарија и Северна Македонија. И јас сметам со оглед на тоа дека состанокот беше во една исклучително добра волја и атмосфера се одржа, дека веќе од среда во наредните помалку од две недели ќе имаме решение, кое што решение ќе биде на задоволство и на Република Бугарија, и на Северна Македонија, и на граѓаните на Бугарија и на Северна Македонија, и особено на стопанската заедница и на компаниите во Северна Македонија, исто така и во Бугарија, со оглед на тоа дека ние имаме голем број на инвеститори од Република Бугарија, особено во индустријата на рударството, која што е голем потрошувач на електрична енергија. Меѓутоа имаме инвеститори сериозни од Бугарија во делот на обновливи извори на енергија, кои што веќе почнуваат со проектирање и инсталација на големи проекти. И сметам дека тоа само представува чекор напред кон подобрување на односите и кон градење на односи на две соседни држави кои што одат напред. Благодарам на медиите.